Познат е датумот на прогласување на спортистот на Кочани за 2014. Манифестацијата „Спортист на годината“ ќе се одржи на 30 јануари во хотелот „Национал“ со почеток во 19 часот и 30 минути. Ќе бидат поканети сите спортски клубови и здруженија, односно двајца до шест нивни претставници. Најуспешниот спортист на Кочани ќе се избира во понеделник, 27 јануари, напладне, на состанок во локалната самоуправа. Таму ќе биде формирана комисијата за избор, а нејзини членови се претставници на спортскиот актив и новинарите. Најдобар спортист, најдобар млад надежен спортист, најдобра екипа и најдобар спортски работник се годинешните категории на традиционалната манифестација „Најуспешен спортист на Кочани“. Се пријавиле неколку десетина кандидати во сите категории кои доставиле список на освоени награди и признанија, како и кратко образложение за кандидатурата. Манифестацијата „Најуспешен спортист на Кочани“ минатата година се одржа во ресторанот „Софра“, а за спортист на годината беше избран каратистот Мартин Стоименов. Рекордер по освоени награди е десеткратниот државен шампион во велосипедизам Јоже Јованов.